Во Македонскиот народен театар е вработен во далечната 1994 година до 1999 година, откако дипломира актерска игра на Факултетот за драмски уметности во Скопје. Повторно е дел од актерскиот ансамбл на театарот од 2003 година, а во текот на 2015 година е и уметнички директор на истиот. Првата улога во театар ја остварува во 1991 година во претставата „Крик“ во продукција на Македонскиот народен театар. Тони Михајловски, пред се е актер, но и преводител, режисер и текстописец. Преку сите овие области тој се етаблира во една од најсестраните личности во македонската култура и уметност и во секоја од нив остварува автентични, препознатливи изведби и дела, забележани и од публиката и од критиката. Преку остварените ликови тој испишува голем дел во историјата на театарот. Михајловски е актер кој вредно и трпеливо ја гради својата кариера и прерасна во една од најдоминантните појави не само на македонската, туку и на балканската театарска и филмска сцена. Тој е еден од ретките наши актери, чиј широк актерски распон е препознаен, видлив и вреднуван и надвор од нашата домашна продукција. Актер кој стана миленик на публиката од целиот Балкан, комплексна актерска личност кој реализира карактерни креации без исклучок дали се главни или споредни, низ кој се препознава и надоградува стилот на неговата игра, сигурноста и квалитетот на индивидуалноста на Михајловски, неговата енергија и страст кон даските што живот значат, кон камерата и моќта да го постави и толкува ликот низ целата негова душа. Со појавата на Тони Михајловски, театарот и филмот како медиуми станаа побогати, а публиката е таа која со нетрпение го исчекува секој негов нов лик, ново искуство, нова потврда на неговата актерска величина. Неговата прецизна игра и можност за широка трансформација од 2023 година несебично ја пренесува и на следните генерации млади кои имаат интерес, но и желба за актерство преку Актерско студио Михајловски.